сите, но трендот е загрижувачки. Затоа што ни се празни државата. Значи, ни бегаат младите, од ден на ден ние имаме се помалку активно работно население, а уште помалку квалитетно население или квалитетна работна сила. Има огромна асиметрија на пазарот на трудот. Ние немаме капацитет за реализација поголеми износи на капитални расходи, капитални инвестиции. Академик Беџети, оправдани се барањата за зголемување на минималната плата? Па може да бидат оправдани, зависи од која гледна точка ги гледате. Дали можеби треба да се размислува за валутен борд? Не, не. Околу 448.000 граѓани во оваа држава биле и сториле некаква форма на коруптивно дело во претходната година. Ние доаѓаме до стапка на ефикасност и ефективност на институциите од 0,016%. Тоа ни го покажува поразот на системот во кој што живееме и спремноста на институциите ревносно да се борат со корупцијата. Вториот албум го издадов со транскрипции за пијано на наши популарни композиции од периодот на 60-тите години па се до раните 2000-ти. Гледајте го новото издание на Трилинг вечерва, 20 часот и 45 минути.